Одовде, од срцето на Скопје, но и од секое населено место во државата, испраќаме силна порака. Еднакви сме. Можеме да бидеме еднакви. Борбата за еднаквоста ниту започнува, ниту завршува вчера, на 8 март. Тоа е борба на секоја генерација жени. Тоа е постојана борба која водиме не само во обштеството, туку во секој сегмент од животот, во образованието, културата, работните места, во секој дневниот живот. Низ годините зад нас докажавме дека сме истрајни, силни, храбри и достоинствени. Без принципот на еднаквост на жените и мажите, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и Форумот на жени немаше да бидат едно од најдоследните и најупорните борци за современа држава и општество. Без обединетост околу фундаменталните принципи на социјалдемократијата, еднаквоста, солидарноста, денеска ќе немаше оваа прекрасна гледка овде. Меѓу нас се и оние кои сме ги оставиле малку разочарани, но и оние кон кои треба да подадеме рака на доверба и соработка. Форумот на жени ја има токму таа задача да чукне на секоја врата и со искрен, пријателски пристап да го промовира принципот на едно општество, на еднакви граѓани, праведно, хумано, еднакво за сите. А ние тоа го можеме. Форумот на жени во изминатите 20 години даде вистински придонес за подобрување на правата на жените, за целосна вклученост на жените во процесот на креирање и спроведување квалитетни политики. Горди сме на Школата за женски активизам за подигање на свеста на жената за нејзината улога во политиката и општеството, која од оваа 2019 година прерасна и во Академија за жени од сите политички партии, за сите жени. Горди сме што во изборниот законник влезе квота 40% од помалку застапениот пол, а од 2020 очекуваме застапеност од 50-50. Со што ќе го потврдиме демократското и праведно општество за нас и за нашите идни генерации. Ние жените сме храбри и решителни. Од секоја сме биле двигател на општествените промени и без нас нема целосен напредок. Тоа го правиме секаде, каде што можеме, почнувајќи од владата, од собранието, па се до локалните институции и општинските совети. Започнавме да ја исправаме неправдата кон жените, кон мајките и нивната самостојност во одлуките за раѓање на деца. Со измените на законот за прекин на бременоста, ставаме крај на рестриктивните мерки. За бременоста ќе решава исклучиво жената и одлуката ќе биде само нејзина. Во собранието, парламентарното мнозинство, предводено од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, ја ратификуваше Истанбулската конвенција. Нашата држава конечно влезе во групата на држави кои се вклучуваат во целосно искоренување на семејното насилство и насилството врз сите жени. Со новиот закон за заштита од дискриминација, за прв пат родовиот идентитет се воведува како основ за дискриминација. Ова се само дел од мерките што ги спроведуваме,
а кои ги унапредуваат правата на нас жените. Пред нас се бројни предизвици, но не подклекнуваме. Остануваме посветени на остварување на мерките, како што се подобрувањето на правата на жените работнички, унапредување на родовото одговорно буџетирање во сите институции и во процесите на реформа на јавните финансии, како инвестиции во сервиси на локално ниво. И ова не е само декларативно залагање. Сите овие мерки придонесуваат за економски стабилни и спокојни семејства, за нормален и квалитетен живот како што заслужуваме. Нашите досегашни резултати ќе бидат патоказ како треба да продолжиме. Драги мои, патот до еднаквоста не е ниту краток, ниту лесен. Тоа е долг и тежок, понекогаш и стрмен. Затоа, секогаш е добро да имаме поголема подршка. Драго ми е што таа подршка ја имаме од сите овие 20 години од раководството на партијата, од нашите сопартици. Драго ми е што го имаме Зоран Заев, председател и премиер, кој со својата храброст, одважност, мудрост и пожртвуваност ни дава мотив да продолжиме со заеднички напори од нашата земја да создадеме најубаво место за живење за сите нас и за идните генерации. Благодарам. Благодарам, председателе, од името на сите овие жени. Дозволете ми да се заблагодарам за присуството и големата поддршка од кандидатот за председател и идниот председател на Република Северна Македонија Сево Пендаровски. Благодарим ви за поддршката. На крајот, драги мои, ќе искористам оваа љубезно дадена можност како председателка на Форумот на жени да се заблагодарам за поддршката, ангажманот и посветеноста во изминатите години и да посакам истиот да се интензивира и во годините пред нас. Ви благодарам како ваша председателка. За вас, жените, кои го менувате светот во подобро место за живење, да ви е среќен празник.